18 мигранти пронајдени на патот Неготино-Радовиш. Станува збор за 12 лица од Пакистан и шест авганистанци, кои полицијата ги пронашла во патничко возило Опел Синтра со штипски регистарски ознаки. Лицата се откриени во близина на полигонот кај Пепелиште, каде полицијата се обидела да изврши рутинска контрола. Кога ги забележал, возачот на Опелот нагло го запрел возилото и побегнал. Мигрантите се пренесени во полициската станица Неготино за понатамошна постапка, а по возачот на Опелот се трага. За неполни десетина дена, ова е трета голема група на мигранти пронајдена во возило во регионот. Претходно, група мигранти беше оставена кај филтер станицата, откако возачот побегна на полицијата кај Свети Николе. Минатата недела пак, 17 лица завршија во штипската болница, кога комбето со кое биле превезувани се преврте кај Бучим. Сите тројца возачи побегнаа од местото на настанот, оставајќи ги мигрантите во возилата. Шверцот со човечки судбини повторно е во пораст, а се шпекулира дека во прашање се големи суми на пари, за кои овие лица се транспортираат до српската граница.